Би рекла втор циклус оваа година. Значи, овој форум се однесува за програмата за рамномерен регионален развој за 2023 година. Типот на учесниците е пред се планирани се од општините, од јавните институции, од невладини организации, па дури и од местни заедници. Секоја општина номинира по едно лице, а после го прават нивниот тим со кој ќе учествуват на тој форум. Првиот форум поточно се однесува за утврдување на проблемите со кои се соочуваат општините и одредување на приоритетните области, како со цел, нели, да се одредат подоцна и решенијата и проектите со кои Центарот за развој на Југоисточниот плански регион заеднички и партнерски со општините ќе аплицира до програмата за регионален развој. Па токму така, нели, најдобриот пристап е од долу нагоре. Локалното население, местните заедници и локалните власти најдобро ги знаат проблемите со кои се соочуваат. И затоа е добро тој тип на форуми. Прво се одеше само на локални форуми, каде што, нели, општините ги организира. Веќе трета година Центарот за развој, не само во југоисточниот регион, меѓутоа и на ниво на цела држава се организираат такви форуми и факт е дека се изработуваат многу подобри и квалитетни апликации и проекти и се решаваат големи проблеми. Па најчесто е во делот на економија, инвестиции, заштита на животна средина и локална патна инфраструктура. Па вака, во најава е како и претходната програма, отприлика за Југоисточниот плански регион да биде околу 45 милиони денари, меѓутоа точно ќе биде дефиниран во текот на декември оваа година, кога и, нели, ќе биде утврден и буџетот на државата. Областите кои се предвидени согласно програмата за развој на Југоисточниот плански регион се во делот на локалната патна инфраструктура, економија, инвестиции, социјална заштита, образование, земјоделие и рурален развој и заштита на животната средина и енергетската ефикасност.